Колега Ацевски, не е дека сака, направена дали доследно се спроведуваат законите. Не. Има институции кои што ќе ценат дали се доследно спроведени законите. ДКСК е превентивно да реагира дали некој закон е можен извор на корупција. И да каже: „Луѓе, овде нешто не е во ред.“ Пак ќе ви кажам со градењето на улицата во Велес меѓу двата изборни круга. Законски е покриено, имале програма. Меѓутоа, дајте да не се правиме сите наудрени. Меѓу два изборни круга почнува да гради улица за локални избори. Што е тоа ако не е корупција на гласачи? Значи, не е дека треба доследно да следи спроведување на закони, туку треба доследно да ги провери закони дали се можен извор на корупција. Благодарам.